Следејќи ги современите текови во печатарската индустрија, Европа 92 неодамна набави две нови машини кои претставуваат врв во печатарството. Истите веднаш се вклучени во производствениот процес. Печатница Европа 92 во изминатиот период реализираше инвестиции во повеќе полиња, се со цел да го одржи одот, односно чекорот, како со конкуренцијата на домашно и меѓународно ниво, така и со трендовите, светските трендови кои што се моментално присутни во нашата графичка, односно печатарска индустрија. Една од инвестициите која што ја заокруживме минатиот период е набавка на печатарски машини за офсет печатење, кои што се со најпоследна технологија и кои што ги заменуваат веќе некои од веќе постоечките машини кои ги имаме во нашата печатница, а кои што машини се поавтоматизирани, еколошки попријателски према животната средина и кои што го намалуваат времето на работење, што во нашата бранша е многу значително. Втора точка од инвестициите кои што ги заокруживме е набавка на нова дигитална машина за печатење, која што ни овозможи да од моментот на прием, на пример, на фајл за печатење, односно податоци за печатење, до момент на печатење ни требаат само неколку минути. Квалитетот кој што го добиваме со оваа нова дигитална машина е еднаков на офсет печатењето. Друга предност е што можеме да печатиме само еден примерок и тука трошокот, споредено со другата технологија, со офсет технологијата за печатење, далеку, далеку понизок. И плюс оваа нова технологија користи софтвер кој што ни овозможува да, кога печатиме поголема количина на производи, да секој нареден производ биде со различна содржина. Ова е погодно за претпријатија, односно фирми кои што користат крајни корисници кои што праќаат информација, односно содржина прецизирана, односно посебна содржина за секој крајен корисник. Тоа во Запад е редовна пракса. Трета точка од инвестициите кои што Европа 92 ги заокружи минатиот период е изградба на нов простор, кој што се состои од два дела. Едниот дел е магацински простор, другиот дел е нова производна хала во која што е сместена целата доработка на печатницата. Со ова овозможивме да го растеретиме нашето производство, од аспект да го подвоиме печатењето со доработката. Сега сме поконкурентни, го рационализиравме производството, го намаливме, со тоа ја намаливме можноста за случување на грешки при мешање на процесите. Целта на овие инвестиции, пак ќе кажам, е да Европа 92, како водечка печатница во Македонија, го држи тој тренд со конкуренцијата која за жал е се поголема и поголема и да се доближи регионално, да се доближи на главните играчи во нашата индустрија, во печатарската индустрија. Она што е значајно е дека и во овие крајно исклучително тешки услови на стопанисување, наоѓаме можности, наоѓаме начин да инвестираме. Европа 92 ја пушти во употреба новоизградената производствена хала која претставува компактна целина со постоечките хали. Заедно со новата хала во која се инвестирани 800.000 евра, вкупниот корисен простор во печатницата изнесува над 1500